Добровечер, Македонија. Јас сум Кристина Димитри и вечерва заедно со вас, сите вие кои сте дел од големото Лото семејство, ќе се радуваме на вечерашното излекување и заедно ќе ја делиме возбудата, надежта и радоста што ја носи секое ново коло. Вечерва седумката изнесува над 13 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Пред да започнеме со излекувањето, да ја поздравам жири комисијата, три прекрасни дами. Во улога на претседател е госпоѓата Билјана. Збор два да слушнеме за вечерашното излекување. Така е, благодарам, Кристина. Сѐ е подготвено и оваа вечер. Комисијата е подготвена да се погрижи за регуларноста и вечерашното 55-то коло. Останува да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и Џокер и може да започнеме. Можеби вечерва токму на вас ќе ви се насмее среќата, но доколку ги уплативте вашите среќни комбинации, лото броеви, останете со нас до крајот. Пред да започнеме со излекувањето, да погледнеме како играла Македонија, да ја погледнеме уплатата. Комисија. Вкупната уплата за првата игра изнесува 2.815.830 денари. Бројот на одиграни комбинации е 93.861. Фондот на добивки е 1.407.915 денари и фондот за седумка 13.371.000 денари. Ви благодарам. Моментот на исчекување започна. Топчињата нека паднат токму во овој момент. Драги лото пријатели, ви посакувам многу среќа. И веќе го имаме првиот извлечен лото број, а тоа е бројот 32. Во исчекување сме на вториот извлечен лото број. А тоа е бројот 6. Заокружете. Бројот 6. Третиот извлечен лото број е бројот 23. Можеби токму вечерва вас ќе ви се насмее среќата. Следниот извлечен лото број е бројот 30. Заокружете бројот 30, кој ни донесе 42 четворки во вредност од 300 денари. Следниот лото број за вечерва е бројот 25. 25 ни донесе три петки и многу четворки. Следниот лото број за вечерва е бројот 21. 21 ни донесе 31 петка, многу четворки, сѐ уште немаме шеска. И седмиот извлечен лото број за вечерва е бројот 8. Заокружете бројот 8, кој ни донесе дури пет шески, многу петки и многу четворки. Лото броевите се 32, 6, 23, 30, 25, 21 и бројот 8. Да ја погледнеме лото комбинацијата. Лото комбинацијата гласи 6, 8, 21, 23, 25, 30, 32. Па можеме веднаш да го проследиме и неофицијалниот извештај. Комисија. Неофицијалниот извештај од првата игра ни кажува дека со седум погодоци немаме добивка, со пет погодоци имаме, со шест, јас се извинувам, со шест погодоци имаме пет добивки, вредност на добивките е 61.831 денар, со пет погодоци, имаме 106 добивки, вредност на добивките 1944 денари и со четири погодоци имаме 1258 добивки, вредност на добивките е 300 денари. Очекуван фонд на добивка со седум погодоци за следното коло е 13.723.000 денари. Честитки до сите. Ви благодарам, комисија, честитки од мене и од целиот тим на Државна лотарија, директно од среќното студио на Канал 5 телевизија. А сега една најава од најсреќниот сајт, а тоа е добро познатиот сајт megawin.mk. Мега светското е на megawin.mk. Подготвени сте за нова доза вести за големи добивки? Одлично, затоа што Мега светското продолжува. Десетмина од вас ќе освојат по 100.000 денари, затоа играјте на megawin.mk, каде што наградите навистина се мега. Инстант лотаријата на Државна лотарија низ годините израдува голем број среќни добитници од сите краишта на нашата земја, а ние постојано сме во исчекување на нови добитни приказни. Да го проследиме прилогот и да се присетиме на добивките што ги нудат нашите инстант лозови. Да го погледнеме прилогот. Како што можевте да погледнете од приложеното, Државна лотарија има широк спектар на инстант лозови. Сѐ што треба да направите е да го посетите најблиското продажно место на Државна лотарија и да го купите вашиот омилен лоз. Со мала сума до големи премии. А сега стигнавме до нашата втора игра, Џокер. Пред да започнеме, да ја погледнеме уплатата. Комисија. Вкупната уплата за втората игра, играта Џокер, изнесува 436.080 денари. Фондот на добивки е 218.040 денари и фондот за добивка со шест погодоци 1 милион денари. Пред нас е уште едно возбудливо извлекување на Џокер. Топчињата нека паднат токму во овој момент. Џокер играчи, ви посакувам среќа и во вечерашното извлекување. Првиот Џокер број е 0, 2, 3, 5, 8 и повторно 8. Џокер комбинацијата гласи 0, 2, 3, 5, 8, 8. можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Комисија? Неофицијалниот извештај ни кажува дека со 6 и со 5 погодоци немаме добивка, со 4 погодоци имаме две добивки, вредност на добивките е 28.419 денари. Со три погодока имаме 22 добивки, вредност на добивките е 1324 денари. Со два погодока 243 добивки, вредност на добивките е 120 денари и со еден погодок 2412 добивки, вредност на добивките е 30 денари. Очекуван фонд на добивка со шест погодоци за следното коло е 1 милион денари. Честитаме до сите. Ви благодарам, комисија, што се грижите за регуларноста на извлекувањето на игрите на среќа на Државна лотарија. Честитки од мене и од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија. Им честитам на сите добитници оваа вечер, а на сите останати им посакувам повеќе среќа во нашето следно извлекување. Сѐ што треба да направите е да ги уплатите вашите среќни лото комбинации и џокер и бидете секоја среда и сабота заедно со нас во 20 часот на Канал 5 телевизија. Играј одговорно. Државна лотарија.